политичарите постојат заради народот, а не народот заради политичарите. Затоа да не подлегнуваме на разни притисоци. Да не се ставаме во ситуација нашиот глас да биде купен за 500 денари, за 1000 денари. Вредиме неизмерно многу. Затоа, уште еднаш, повикувам на престојните избори. Кога и да се, да гласаме слободно, да гласаме достоинствено и да гласаме онака како што на вистина мислиме, а не како што некој има замислено.